draaien we rooi. Ja, zo'n Beyoncé content. Yeah. Не, сваме го пијам сега, много мило. Мојот денешен гостин, кој понака као седом пати го кажав до сеја и као големо изненадување ќе биде, како и да е, човек кој што премногу онака го сакам и... И сеја мораше ова? Гоко! Шо да правим? Јавој се подхитно на техничка поддршка. Убава идеја. Ај, дајте техничка поддршка, јавете само со тој телефонот со видео што сме, нели, као поврзани. Ало, техничка поддршка, изволте. Ало, имаме проблем овде, снимаме емисија, ни се расипа рефлектор, ни треба хитно да се поправи нешто, пошто имаме живо публика. Ало. Во моментот сите оператори се зафатени. Ве молиме, бидите така. Оваа номера се снима заради контрола квалитет. Ме ставија на холд, ке биде прво. Кај да. Сеја ќе оправиме работа, сеја ќе. Кратко сам. Ало? Сите оператори се зафатени, бидите така уште малце. Пак на холд. Било место пело, за мене најубаво. Било место пело, за мене најубаво. Во моментот сите оператори се се уште зафатени. Има и трпение малку, па имаме и друга работа, не овде каде. Пак сум на фул стар. Не знам. Малку да го услугувам. Сите оператори се зафатени. Не, не, чекај, ама те молам, чекај, те молам, чуј ме малце. Ало? Кажи ајде, али кратко. Значи дај бар смени музика некоја, у реду? Пушти ми друго. Добро бе, дечки, ќе ти учинувам. Еве некоја друга песна, идеме на шуфле. Али нема гај да све се тоа итови, да знаеш. Нема итови, бидиш на шуфле, ти му го пушти да правим. Ооо, да, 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 Ало, техничка поддршка, изволте. Ало, ало, имаме проблем, значи ради тоа ми се јавам, технички е проблем. А што имаш проблем технички ти? Па ти кажав, рефлекторот ни се расипа, у телевизија сме, ни треба да се смени, имаме публика, свежио и диво не чека, не можеме да чекаме. А каде ти е локацијски, мислим, кај си на Google? Како на Google? На Google мислим, со сателит. Па во Алфа сме, у телевизија. Тоа е на кај Косово косите, така? Даде генерал Јанковиќ, вамуше. Ја мислиш Хани и Лезит, да. Даде, да. Да. Епар хитно ни требаш да го попреш ово, сега, шо да ти кажам. Не можеме да снимаме, чека публика, гости имаме, шо чека. Да не ти кажам, ака биди, така идем за момент, доаѓам тамо. Како бе доаѓаш? Како доаѓаш? Абе, бе, ме, ти уживај, иди, уживај, ајде, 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 уживај, ајде, ајде. А кога? Шо направим се? Не знам, па кај човек го се? Не знам, па ја ти го гледаш? Кај човек? Не знам кај. Не знам кај човек. Не се солвај. Не се солвај. Не се солвај, ке бата.
Janko Bjelovski! Hvala, posle tebe, pa ni donel, fazomer, veli. Pa što fazomer go... Fazomer ni donel. Bušon do osiguračišta, klasika. Taka? Ja bez fazomer, da ti kažem, ne idem nigde. Taka, pošto si tehnička podrška. Me pravi da se čustvam posiguren i vakako je nastapovan. Da. Što je redkost? Mnogo publikova, mnogo momenat. Ne sam dugo stajavam, baš mi je vreme. Da, isto, super. Super se, mnogo se tako se smijati koga ne treba. Što je dobro. Slušaj, samo da ne dojedo tepačka, ovije se izgleda komiti, ovije kako se ti je? Ka, ja ne pa znam ti jedna vivački metalurg grup. Se tamo gledaš nešto dresa. A, zdravo, dečki. Ovo je kao follow-up nekakav mu doađa na jedni prethodni dve videa. Koliko od vas tehnička podrška go gledale prethodno? Dajte aplus za da ne ve gledam! Što je Panika B? To je tvoj nov projekt, faktički. Od kaj ti tekne imeto, mislim da ga site saka da zna. Ovo je ironično inače. Da, počnav od koja završiš me so projektov K15, bavam se toga se malce digitalni medijum i digitalan marketing, tako da. Panika.be. Panikave? Panikave. Da, to je nov projekt. To kako mu doja, to je belgijski domen, ne ozbiljno, stvarno, kako mu doja to, što je to .be? Od kaj? Тоа се домени, знаеш, сите кај нас има некој стереотип, сите прават МК, ком МК. Иначе у светот прават бизниси со тие домени. Ја го направив Паника Б за да биде како се вика Паника Б, се така вика е. Паника и така. Иначе им советувам на сите што имаат намера или сакаат така малце покреативни, има многу домени што ги има по да речеме Словенија е Си, Монтенегро, така. Црна Гора е Ме. Така. И така натаму. Еј, со ме ми доаѓа многу безобразни работи. Зашто да не си направи некој портал, на пример, у Словенија да се изведи домени, да вика информиран си. Супер. Зашто да биде информиран си .мк, информиран. Или заедницата да земе од Ерменија .р и да крстите. Гейзер. Да рече. А иначе Црна Гора со тоа случајно они МН им било зафатено ми се чини и направиле ме домен и со тоа имаат како држава многу пари со продавање на домени. Не зезај. Многу скупо ги продаваат, значи некој си го регистрира доменот и онда идат. Нарочито овие што се порно сајтови, такви love me. Нормално. Накми, овакми, онакми. Да. И ги шиткаат скупо и така. Пардон. Значи, може такви сајтови да правиш, глуп си, информиран си, супер. Прочитај ме, ако е слободно и така. Е, сега Паника Б, шо треба да стане, например? Имаш ли некаков план као демек долгорочен? Паника Б е забавен сајт. Како сакаш да се развива понатаму? Забавни содржини, убаво се развива, се надува. Така, да биде? Сега тргнавме полека, фала Богу, многу брзо расте со посетители. Брзо растечки сајт. Многу брзо растечки, само одгледувачки. Так. Да. Супер расте и тоа е тоа, знаеш. Ма веќе е во топ 30, бане, не, мислам, не е толку лесно, има милиони сајтови, стварно, а веќе е во топ 30 у Македонија за колку, не знам, неколку месеци како функционира. На 25-6 место е по Алекса, тоа е од сите вкупни со сестрански и со се све, така да за 5-6 месеца, да, брзо, јас сум задоволен, али... Браво за Паника, бе! Браво за Паника! Бранче, сега си пак во медиуми на некој начин, не е тоа телевизија, фала Богу, не е... Нели, ама пак е некаков начин на кој што ти можеш да ги комуницираш, да ја комуницираш твојата публика, што е огромна, тоа го знаеме, навистина. Ние се уверивме кога викавме публика, имаше тепање за кој да дојде да те гледа, да си знаеш. Мене ми е драго што ме сакаат и од Вардар и од Металург, да, така да. Нормално. Е сега, види, малце се на сериозна тема. Медиумиве, посебно телевизориве, многу одираат на тоа пласирање турска серија, нели некои си такви балкански шоа, можеби продукција поевтина од онаа сама да си ја земеш да си ја направиш. Како гледаш ти на целата тоа работа? Имаш ли мислење некој околу тоа? Па добра ти е темава за медиумите. Медиумите генерално се менаа времената, што викаат овие. Се менаа мало. Да. Превише е на тие странски продукции. Да. Странски серии, српска музика и така натаму. Нашата продукција македонска многу слабо е застапена. Чуму нешто тоа. Као пробуваат да финансираат, да помогнат, ама ако нема пазарен момент, ако самите тоа луѓето не можат да го продуцираат, добро, продукциските куќи, мислам дека
не знам кај не води. Ти му гледаш ли чаре на тоа? Му гледаш ли крај, светло на крајот од тунелот, човекот? Види, у оваа фаза ако гледаш светло на крајот на тунелот, пази да не е воздух што иде од таму, гледаш што прат по пругиве кај нас како е. Точно, точно. Условите се такви сега да се жалиме, па и тоа не иде. Секогаш биле тешки? Така. Секогаш биле условите тешки за да продуцираш, да имаш независна продукција, особено овдека пошто мало Македонија не е пазар. Пазарче, Бунјаковац. Пазарче е, баш, зелено е. Овој Бунјаковац, ограничени сме со јазични бариери и со све. Па, зелено е, баш. Па, баш така. Бранче, кој ти е најпосетуван пост на Паникаве? Видеото со Нино Тодоров или не? Тоа е еден од најгледаните, така? Стварно, и кај нас. Меѓутоа, знаеш, некои директно ги взимаат од YouTube, може да го да ги шерна да го таму. Шерне линкот. Така да кај нас не се регистрираат, али генерално се... Тој со Нино... со министерот за здравство, сега не ни е, ја не го знам. Да, бе, као другар да ни е испаја. После снимање у кафана сме со Нино. Така го викнала. Да, направивме едно видео и тоа прилично галама дигна. Една од рубриките на Паника Б, сакам да објаснам, пошто ме прашуваат шо е тоа, има таме една рубрика што се вика Драчевска лигња. Драчевска лигња. Драчевска лигња. Ајде. Тоа е... малце треба адвансти, знаеш, на втора, на трета да објасниш што е. Значи, нели, најпознати оние паравести се Onion News. Така Onion е. Е Кромит. Така е. Драчево кај нас ги викаат Кромидари, најпознати... Ти тоа го кажуваш, не знам. Па не знам, сум слушал ја, не го кажувам. Сега, лигни знаеш како се. Така? Драчевска лигња ти е оној Onion Ring, спохован Кромит што е. Спохован Кромит. Да им објаснам, но што така. Викаат, шо е тоа Драчевска лигња, мада е објаснето све тоа. Знаеш, ние... таквите обично скетчеви или вести, паравести што ги ставаме тамо. Кромит вести. Кромит вести. И да речеме, у тој пост конкретно кажавме дека е веста, дека видеото е измонтирано, дека е направено. Али луѓе го превзема од YouTube директно и добија еден сосема поинаков спин, па почнаа други портали точно, да го... Точно. Да го објавуваат, па не знам, наседна, па како тоа било... Ајде да го видиме, да го видиме, ако ајде, да, да го видиме, па ја лично си изгазив во смеја и го имам гледано многу пати, стварно, го имам гледано повише од 7 пати. Си седам дома првиот пат, седам, пијам дапче, гледам нешто Family Guy шо и да гледав, ми искочи ова, се сгазив од смејање, значи, а знаеш што ме фасцинира? Што е преедноставно за правење. А толку многу е добро. Ајде да го видиме, значи видеото со Никола Тодоров, министерот на Паника Б. Значи се наоѓаат проблеми во здравството и скачаат кои што во различни земји, на различни нивоа, некаде некој проблем е решен, некаде не е. И сега... Так. Тоа дека ние ќе направиме идеален здравствен систем, нема да направиме. Без опрема не можеш да имаш современа медицина. Да, ете тоа е видеото. Много ми е јак моментот, кога Јанко му прави. Так. Дали е вистина, знаеш, бранче? Знаеш, најак момент, тој што се шуња позади... Шо оди вака? Значи, да објаснам само ова видео, малку е успорено видеото за неколку, иначе он стварно го прави тој муабет. Малу појке е успорено. Тро појке, да. И, викам, ако не го успоревме, не можеш да го видиш ове што се шуња позади кабелов да го намести. А дали е вистина, сега не знам дали ќе ми кажеш, дека ти се јавиле буквално уредници на медиуми, нема везе, значи... Абе, некој... како нема везе? Не, кој нормален ќе помисли дека е тоа реално видео, бе? Жити се. Не, значи, некој од... пак ќе ти кажам, не... работата е што ни тоа не го виделе на сајтот, кај... на Паника Б, не го виделе, него го... некој го постирал на YouTube, го земале од таму. Некој си Јанко Станко. Па некој си Бетмен, Метмен. Браво! Да. И го... го земале од таму и едноставно, пошто стварно изгледа човекот малце успорен. И таму тргнаа да објаснуваат после, абе, успорено ли е, не знам, шо бе, не е успорено, забавено е, за да се забавуваме и така. Така е, така е, браво, Бранче, мада, браво. Медиуми ве, некои од тие порталите почнаа да викаат, министерот, дрво, пијан, да, летва, да, отишол, да, да. Па не знам, дно, па ова е срамота за Македонија. Па до кај стигнавме и так, такви и после викаат, абе, а и не е пијан, а не е. А, само го спориле. Штета. Штета, да. Да, да, да. Ајде да најдеме друго нешто. Знаеш,
преска. Класична драчевска лигња ти ова. Класична драчевска. За за таквите вести обично викаат тие што ќе се зезнат, го изедаа кромидот овие. И баш го изедаа кромидот. Паника.б, да си го посетите обавезно, да си го имате у букмарк ставено и да си го гледате секој ден. И сега знам дека многу сакаат ова да прашат Васе и Бубо, има ли шанси да се појават некојаш на Паника.б? Како да нема шанси? Све има така? Шанси. Да, да. Има, ние едноставно престанавме да работиме, пошто како К15, мислам, да. Пошто се створија идеални услови за да не можеме да, да продолжиме да работиме. Ова ти е едно од ретки појавувања на телевизија. Уживо, па пример како настап, некаков се појавуваш па Дамбетер два пати. Вие како К15 два пати си имате само појавено така во живо. Австралија, што направивте турнеја скоро пред година дена и на времето на стадион градски. Па К15 беше концепт телевизиски, меѓутоа знаеш, влечеше публиката го сака тоа. Прво имавме 94-5, не сум сигурен, јуни на да. Градски стадион. Да, може ќе се тогаш... сетам него од публика. Ако биле родени некој, да. 95-та ми се чини. Како беше имаше господино таму кабли влечеше. У тој период тоа беше еден најголем концерт у Македонија, значи имаше некогу околу 15.000 публика ние. Па вие со па хеликоптер дојдовте, не па друго. Да, да. Тоа не да, цета барав, направено. Баравме хеликоптер за да слетаме, а 15 дена пред тоа имаше Лепа Брена и ни викаа бе Лепа Брена ни бараше хеликоптер, не и дадовме. Она со некој крано ние заменјање сијалици беше. Како аматер. Знаеш, ја качи у таа корпата, па ово е отмога. Знам, бевме кај министерот тогаш, не знам кој беше, Фрчков да. Или... Фрчков. Некој вика, да ни дадете хеликоптер, и се јава, ој вика, бе, еден ние да не падне, шо правиме? И така беше, слетавме со хеликоптер, имаше тама некои скетчеви, а крајот беше, имавме некои политички скетчеви, па дојдоа со полиција, не врза, не стаја у Марица, не однеса, а, така, а на бис се вративме со брза помош. Ао, браво. И така, тоа браво. Беше еднаш толку и после немавме долго време не вика да го... Долго 18 години пауза после направивте. Па, скоро 20 години. У меѓувреме имавме многу притисоци, стварно, меѓутоа едноставно рековме нема да настапуваме како живо. Добро. И више не можевме... Шо се деси Австралија, зашо ја отидовзе? Шо беше тука? Кај пукна работата да речете, ајде бе, ќе одиме? Па, знаеш, више телевизијава беше. Со телевизискиот проект бевме пред крај, беше известно дека потешко ќе можеме да го реализираме. И прифативме да ти кажемо, таму имаме многу пријатели и стварно таму најмногу инсистира и рековме, ајде, отидеме. Има еден добар дечко од таму, Наум, он го организираше, многу луѓе има што организираат. Так. Отидовме да ти кажем и ние, меѓутоа и публиката и по реакциите таму што беа, стварно многу, многу добро помина концертот. Да видиме, те прифатија супер публиката во Австралија, а ние имаме видео како те прифатија кенгурите во Австралија. Да, ова видео моје приватно е, нигде прв пат ќе го... И ништо немат мамено. Ништо немат мамено. Да. Од рука ми јадат. И тоа стварно. Ај, уште еднаш храни. Ај, излези на сонце, Бранко, нам по месец ќе бе. Само ти, ти иди од таа страна. Не секира, оди. Хајде! Ше води Бранкове вика, хајде. Оди ке си чо бране. Хајде, иде, иде. Оди. Браво. Ја се викам Бранко, а ти? Ја се викам Джек. Браво за кенгурите и за бране. Браво. Што ми е најинтересно, кога и да го слушнеш Бубо, мислиш како скеш да е одма. Да, Бубо ме снимаше со... Добар снимател има, гледаш се позна. Да, да, да. Луѓе на улица која ќе ве видат. Нели да речеме пример која сте заедно, малце потешко му е нему, пошто е многу попрепознатлив, така и погабаритен, и нема маски он, нема перики, нема ништо. Вие можете да поминете, валјо, да не ве застане некој, ама он... Па, да ти кажам... Не успорува прилично кога се движи на улица. Мада веќе и нас не препознаваат, ама него не можеш да го промашиш. Ама него не знаеш, ќе стаиш капа, ќе поминеш, еј, он ли беше дур те видат отиде, ама он е, не можеш да го промашиш него. Страшно, и така со сите здраво, еј, здраво, што правите, еј, здраво, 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 здраво. А ни се случувало онака у
у кола баш на семафор беше. Добро. Васко вози, Бубо и овие некој на прозор. Еј, Цацко, кај си Цацко, како си? Преку вас. Да го поздравиш тошо многу. Добар идеј, супер се, супер сте Васко. Има такви моменти. Тошо, а вас се седи, а? Да, он е возач. Да, он е шоферот на Бубо у тој момент. Јако, јако. А оние бе екстерни снимања, Бранче, да речеме, вие многу често снимавте надвор, нели, екстериер. Па Цајкан, дали е тоа Запира, па, нема, дали, нема... не знам, Джони Джанак, дали некој си појонел. Тоа, како поминувавте таму? Мене ме фасцинира тоа, Бранче. Нема локација по Скопје, сме ги изорале сите, но времена по Чаир бевме, па Ѓорче, па Сарај, па... Али стварно, кога снимаме екстериери, пошто ние немаме онаква филмска екипа сега па да затвориш улица, па не знам шо, пошто многу има спонтани работи. Тоа е дека Кјоко не ви организатор. Иначе и тоа се. Не, негде и аз тај шо тие лъскавите сакоа, одма се лепат као комарци, не знам како, али... Знаеш, морам да ти кажам дека од населба у населба различни се луѓево. Негде деца, ау, само ќе им речеш, добро, чекајте да сега бидете мирни, така, да завршиме. И негде тоа функционира, али сега негде... Сега биле пади ка стиба? Али негде не функционира, таму викаш... Ве молам, са седи... Цацко! Примаме! Акција! Таму кажеш акција... Бјудео! И... Така да... Од општина до општина, бе, знаеш како? Да, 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 да. Браво, браво. Али ето е тоа дел од работа, така да кажеш. Морам да те прашам, не ми се љути, ама знам сите ка сака да знаат, си бил ли некојаш миле паника дома? Значи дома да ставиш се тоа бркови и да правиш таму. Не бе. На жена ти те, сека ке тој те биле? Си правил така? Дојди чичо, чичо да те баци. Си правил тоа на жена ти? Не, нешка, на жена ми не сум ми правил. Жена ми се појавуваше у тие првите скетчеви. Сум ми правил тамо него. Еднашка има интересен момент. Периката, не знам како ми беше дома, син ми беше малечок една-две години. Он не му беше јасно дали е миле паника, не му беше јасно, него стаив перика на глава и ме гледа онака и ја извади в периката. И не знам што му се деси, он се вика шо овој човеков сега скалпот го извади. Трчаше у круг онака околу маса едно 5 минути, детето се тоа било. Вака дома да им па кај си ти па ово, она не е тоа. Јас сум миле паника сум кога сум на работа. Е, така, ама сакал некел, мораш да изиграваш клон у некои такви бизнес ситуации. Пример, седнуваш со бизнисмен. Ја имам чест да те знам да сум седел со тебе повише пати, ама првиот пат мене ми било overwhelmed сум бил. Ти знаеш дека јас сум бизнисмен, мислам. Ние сите сме бизнисмени. Знаеш, како ти е ситуација? Пошто ја ти кажам, прв пат те запознам и си кажам, еве ми го, биле паника ми, не знам што да направам. Имало такви некои ситуации, знаеш, бизнисмен да ви кажа, кажи ја таа шала, таа шо ја правевте оној пат. Или, ај пат се збори би вака, ти викал нешто тоа. Знаеш, кој идеш кај спонзори да договараш, пошто, ај ке ти објаснам за тоа, не сакам да напоменам дека К15 беше многу сериозен проект у ствари. Не К15 како и све, значи, ние 95% од времето го работевме баш со тоа продукциска работа, продуцентска, договарање, правење, практично да овозможиш услови да си го правиш да тоа го што направиш сакаш. Тоа што е и тие 5% што уствари сите ги гледаат се многу јако одработени позади. Значи ние најголемиот дел од времето го трошевме на не знаеш кого те сваќам. На тоа. И ми се плаче со знаеш, ми пошто така настапуваш со овите гледа, а кажи еј, а? Седнете се тука договара се. Да. И му викаме ние, вака ќе ви да гледа, да ти бам будала, да бе, кај ти текна, ај, ај бе, глего, бе, а? Да, види, Цацко, глего, ај бе, добар си, уби, добар си. Има, такви моменти имало стално. Браче, правиме пауза за реклами, значи не сега си да имаме уште со Бране, ќе се воодушевите сега ќе ви кажам што ќе има. Ќе се воодушевите од тоа што се правил Бране претходно и какви се не работи работел. Да, да. Плюс, не знаете дека за малце К15 ќе се преселеа во друга земја. Сето тоа следува. Еднаш кога бев у Грција, еден човек ми рече, песе, зборес фристайл. И решивме да го пробаме тоа. Пеше, имаш чај од камилица, добар е за стомачни болки, инфицирана кожа. И тоа не знам што ти кажа. Малце е знала. Свири ми, брате Жаране.
би ме топол. Тогаш многу работи можам да помогнам за болки стомачни, инфицирана кожа, чим си болен. И имаш текоби во стомакот, напи се една чаша вкусен чай, за да ти биде подобро и нема веќе да се тресе вилица. Душа ќе ти загрее прекрасниот чај од камилица. Во 1942 година се случија две многу важни работи за човештвото. Се роди најдобриот гитарист во историјата Джими Хендрикс и се направи рецептот за највкусните мекици на сите времења. Мекиците од Стража. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. So, Sie möchten, dass ich ihn beschreibe? Perfekt! Gibt mir einen Lächeln. Selbstbewusst, mächtig, erlöscht die Durst. Er ist ständig neben mir, sogar auch wenn ich aufwache. Es ist Zeit für etwas Gutes. Gute, gute, gute Früchte. Sam. Или во друштво. Ова е вистинското пиво за уникатно уживање. Сега знаеш дека овој даб е за тебе. Златен даб. Тука сум со Бранко Огњановски од К15, продолжуваме со муабетите. Сега ќе ми треба малце асистенција од публика, како ние магионичарски не... некого да сечеме. Кој сака да дојде тука со Бране да ни помогне да изиграме нешто? Оп, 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 оп. Please state your name to the audience. Никола. Никола. Никола, многу имаш лесна работа, баце. Овде вака ги имаш. Ова се се професии. Не се плаши, тоа е Миле Паника. Овде имаш професии. Ако треба пазомер нешто за микрофонот, кажи. Ева га. Држи му ги. Не ти да ги влечеш. Ти шо? Како така? Значи, Бранче, 10 професии има таму. Ке влечеш 5. Играва се вика сум работел, не сум работел. Да не ми се падне некој ауце. Не знам, не знам, не знам. Ај шо ига? Брокер. Брокер. Си го работел, не си работел? Па не сум работел брокер, мада едно време имавме некој, инвестирав у некој фонд приватен, ама ја не бев брокер, ја бев инвеститор. Статива. Пропа женско. Ајде, втора. Али у тоа Елдорадото кога беше имам отприлике така? Малку искуство, да. Браво, бе, Бранче, се гледа дека си бизнисмен. Електричар. Ама лесна рука јам. Електричар сум у техничка поддршка, еве. Така. Еве го. Со фазомер сум... Тоа е второ. Болничар во психијатрија. Е, ова сум бил. Кај си бил? У К-15? Не, ова бев, болничар бев, у војска која бев. Добро. Ја бев санитет, ама баш овако бев. Бев у војна болница у Ниш, работев баш како болничар на психијатрија, 9 месеци и 4 месеци на хирургија. И имав работа баш со онака, дежурав, спиев тамо, секој прва смена, втора смена водев, давав терапија, ги пратев тамо, имаше... Со тие? Колку? Имаше и куку, имаше... Па е болест, знаеш како. Му. Имаше... Пошто беше војна болница, имаше доста и симуланти, за да ги ослободат. И сега ја морав да ги пратам тамо, па кое, па некој као моче у гаки, па навечер иде, сипуе вода, па некој сечеа вени, па имаше разни, али... Ти се доверува? Беше таков болничар онака да те сакаат? Како не, бе, како не. Препоставувам. Ајде, уште едно имаш. Ми посветуваа слики, ми пеа песни и така. Бре. Садоперач. Е, тоа дај, си бил садоперач. Садоперач сум бил, а кој не бил садоперач од моја генерација, ништо не бил. Е, човек, кај си бил садоперач? Немој сег да сеја. Ух. Дај неколку места. Садови сум перел у Шпанија, у Барселона, помеѓу другите работи што ги работев. Значи, тамо
92. И за ова сакам да ми кажеш. Аплоз за Никола, ти благодариме. Ти благодариме. А за ова ќе ми избориш. Браво бе, шефе, фала ти за помошта. За ова, земи го микрофонот. Микрофонот е гага. Кажи за Шпанија и како рече Англија? 90-91, кога заврши факултет, дипломирав и као, ај, пошто одма да нема работа, ќе фаќам у Лондон отидов, имав другарка тамо, Леа, на Дармар ќерка му. Дармар живееше тамо, отидов да, монак, после факултет, так, да најдам работа, да поработам нешто. У Лондон останав некои 8-9 месеци, не знам колку бев, тамо работев свашта. Шо ќе најдеш? Да, да, да. У бутик продав јакни, у дискотека, базбој, бармен, не знам. Кај Дармар едно време исто правевме заедно некои куклички, тамо па ги продававме. После едно време, не знам, малце федап ни дојде од тоа. И отиде у Шпанија. И 92 година, да, треба, имаше Барселона, имаше Олимпијада у Барселона и вика, мајки, отидеме до таму. Сигурно ќе има работа, ќе треба. Ќе биде жижата. Да, ќе биде жижата. И во тоа време си викам, ќе влезам, ако не бива, ќе си одам дома. У тоа време имам спечалено 1000 марки и викам, ако не, ќе поживеам некој ден, па ќе се вратам. И како слетав у Барселона, тамо пасошот југословенски ми беше на истекување, како слетав, прво што идеме, викаме, колку е карта до Скопје, кај е тоа Скопје, нема. Нема летови, Белград, нема летови, војна. Кај е најблиску? Софија. Колку е до Софија? 1300 марки беше карта. Така да, така да бевме, бев принуден да останам таму и да... И да доработиш. И таму дојдовме некој април месец, као сите се оштрат, сега ќе биде. За Олимпијада, демек сега, ќе спечалиме паричка, едно друго. Цел свет ќе дојде, има, не, да, као ќе ни требаат работници. Ја бев со Леа, Леа, на другарка една. Дојдовме у тоа када ќе сместото не однесува, сите не научија, а ако треба нешто ќе ве бараме. И стварно не бараа за каква све не работа, а не знам. Базен чистев, косев треба, праиш салата, переш ова, чуваш деца, не знам, со рибарите по риба, кречиш. Дур поднаучив малце шпански, а таа па година беше многу врнежлива и сите, еј, сеа ќе доат туристи, сеа ќе доат, сеа ќе доат. Чека, сакаш да кажеш, не дојдоа? Помина Олимпијадата, па не доат туристи? Олимпијадата помина, ама не е веројатно како што они очекуваа. За мене беше у реду, знаеш. Па не им дојдоа туристи, им дојдоа Бране К15, шо? Можеше да завршиш и во Србија и во Турција по некакви си сплетни околности со К15. Значи, чисто на кратко, боже, не јаде време, кажи ни шо се случуваше. Пример, Турција, дали стварно добивте понуда, топтам да се оцелите и да правите К15 на турски? Хајте бе, ляха, хајте бе. Па имавме... Бубол Каров. Нек, тука, 90, крај на 90-тите години, од еден турчин тамо, не знам, бизнисмен беше, што е тука. И многу добро ја знаеше работава, имаше некоја, тука продаваше некоја аута, не се сеќавам шо беше точно. И многу му се свиѓаше и ни вика, дечки, ја да ви платам вас све, да отидете ви у Турција едно 6 месеца, година, дена да го научите јазикот и да почнете тоа да го правите таму. Аха. А ни од, знаеш, тука еуфорија ни изгледаш интересно, ама знаеш, тој период, деца, жена, школа, деца, жени, стан, викендичка, да, автомобил. Не знам, значи, тоа беше муабетот, некоја понуда, онака, многу сериозна. Бевме зафатени со ова, не се одлучивме, не отидовме, али имавме таква понуда. А муабетот за Србија? Србија, стварно се давало К15 едно време на Српска телевизија? Со титул? Кој време било тоа? Се даваше, тука ни помогна многу Иво Лауренчич. Аха, добро. Ни бевме многу добри пријатели со Иво Лауренчич. Иво Лауренчич не однесе 98-99 исто тука. Мислам дека беше на телевизијата B92 или не, Студио Б, мислам, не сум сигурен. Мислам дека беше Студио Б или втората програма што зрачи само за Белград. Добро. И однесовме една од тие првите, значи онака 30 епизоди, секој ден идеше и ги иститлувавме на македонски. Мислиш на српски? А, на српски, да. Така. Ги однесовме тамо као експериментално и можеме да ти кажам дека после емитувањето, кога отидовме на состанокот, тоа беше неверојатно прифатено и тоа се гледаше од самите луѓе што работат од зградава, од која влеговме тука, од портир до све, онака како имавме многу сериозен
разговор да продолжиме да го правиме тоа. Поставлење, успоставлење мостова измеѓу Скопје и Београда, па не знам директорот на сајмот бил македонец и така натаму. И бомбардување. Максус. Имаше бомбардување. И со тоа се закочи во тој момент? Па закочи, ние тука сме зафатени со работа и така. После тоа не сме имале. Добро, види се, за тоа ти си имаш паника Б. Сите гледачи имаат интернет и ќе одат да ја видат. Од тебе потпиши овде Бранко Огњановски, што ја мислам дека си го заслужи Никола да си ја добие оваа чаша. Дојди мајсторе да ја земеш. Бранко, тебе ти благодариме, за тебе имаме нешто друго. Ајде, поштар. Со ова те даруваме тебе. Така, овде имаш тоа. Значи уште еднаш, panika.be, тоа е сајтот кој вие мора да го посетувате. Ова го направи Сорима Несакајки. Бранко Огњановски од К15 беше наш денесен гостин. Ви благодарам што гледате, а сега одиме со нешто друго, тоа е Пајаковата кујна. Драги гледачи, здраво, добар ли си? Денеска е вторник, како и во четврток, така и денеска во среда ми е роден ден. А, фала, леле, вака, значи за роден кој ќе ми донесат луѓе, знаат што сакам највише. Многу сум среќен. Денеска ќе направиме многу добро нешто што исто така не верувам дека некој чул за ова. Пошто немам штраф цигар, имам нож. Значи идеме вака полека во лепчето, полека, полека го, полека, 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 оп, го зимаме. Овој зеленчук кој што расте на дрво што се вика виршла, а ова не знам, некој го викаат хреновка, некој го викаат хрен виршла, некој го викаат патлиџан, некој го викаат сомун. Значи е вака. Ова прво се за ќе пробаме вака, не иде. Му ставаме прво од ова, се вика кафеаво сенф. Малце за да под онади полесно. И на крај кревишлата оп. Клоп, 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 ти... ништо. Ама затоа ние ќе се правиме дека е све окей, пошто имам други готови направени. На крај... Шо да ти кажам, драги гледачи? Напре пубаво, ако знаеш сам. Пази се, пошто не ми испадна тоа експериментов преска што го правев, пази го овој момент. Пошто не испадна ова што го правевме, сега го правиме на посебен начин. Фу! Па, после да речеш дека ова не знае дете шта знаш, шта су 15 кило.